Унгарија одамна ја има нашата благодарност за гласната поддршка за нашиот евроинтегративен пат. Особено ја цениме нејзината улога како претседавач со Советот на Европската Унија. Унгарија докажува дека кога една земја членка на ЕУ верува во политиката на проширувањето, таа не само што зборува, туку и делува. Круна на денешните разговори е потпишувањето на меморандумот за соработка, кој поставува цврста рамка за долгорочно и структурирано партнерство во областа на европските интеграции. Сакаме да се забрза техничкиот и административниот процес во рамките на европските институции. Премиерот на Унгарија веќе изјави дека тој лично и унгарската влада се подготвени да помогнат во надминувањето на таквите билатерални спорови, доколку државите се согласат со тоа. Постојано слушам во Европската Унија дека има нов ентузијазам за проширување. Се надевам дека е така, и ако биде така, Западниот Балкан треба да биде еден од најважните корисници.